Ана Јовковска, моја колешка, новинарка, научен истражувач, не знам како е во женски род, добре дојде во студио 10, научен истражувач. Така ќе оди? Така некако ќе дојде. Да. Добре дојде во студио 10, драго ми е што. Благодарам за поканата. Ти фалат камерите? Искрен сакаш одговор, Мишко, или дипломатски? Не, искрено. Ми се чини дека не ми фалат, ама секое влегување во студио, еве деновиве интензивно ги прочетав нашиве телевизиски куки, па малку ме пука носталгија, морам да бидам искрена. 20 години солнчање под рефлектори, работа пред камери. Телевизиското новинарство е една чивија што така како ќе ти се закачи, после тешко ја откачуваш. Ама имам некои други процеси, креативни периодов што компензираат за она што 20 години сум го работела. Немој многу да жалиш. Не е нешто променето од како се замината. Нешто не е променето, полошо е, ми се чини. Па да не бидам јас сега. Да не бидеме толку критични. Да не бидеме толку критични, ако е полошо, да. Например, меѓутоа, тоа е што е. А како е ситуацијата, кога е во прашање издавачството, книгите, секојаш кога одам надвор од Македонија, особено било каде да заминеш, во малку поразвиени земји, кога ќе се вратиш назад, доживуваш еден таков културолошки шок, што е тоа чудедно, е особено сајамна книга. Да. Прво, никој не знае дека има сајамна книга. Никој. Карикирам се, може би, не знам, кој каде е грешката, дали на пиерот или на било што. Јас знам дека има сајамна книга. Ајде, јас не знам кој го работи пиерот. Сајамот на книги е во Борис Трајковски. Забуна е што мислам дека минатата година беше септември, знам дека прошетав, го поминав и генерално знаат наставници да однесат цели паралелки, ученици организирано да ги носат. Оваа година не знам како е, но претпоставам си поминала. Се разбира. Вечерва е големото, големото. Вечерва е подпишувањето, промоцијата беше минатиот четврт. Да, вечерва со спортски јазик, финалето помина минатиот четврт. Да, но ќе одиме поред, претпоставам помина веќе на сајмот. Можеш да направи споредба со лани годинава? Лани и годината предходно, особено пред две години, добро се сеќавам, бидејќи тогаш од Македонската асоцијација на издавачи ја добив наградата за третото место за најдобар, односно најуспешен македонски автор. И тогаш се сеќавам дека сајмот беше сериозно посетен, беше на отворено и беше во септември, како што кажуваш. Ама ми се чини дека влијанието си го направи и карантинот, значи сите тие пандемиски услови кога буквално бевме затворени во нашите домови, па можеби луѓето малку повеќе се свртеа кон читањето, кон домашните ритуали, кон се она што е некакво негување на собствената интроспекција, еве да речеме. Оваа година сајмот што туку почнат, стартуваше на 3 мај, трае до 9 и бидејќи имам повод да се врткам на штандот на 3, кој се издавачи на мојата нова книга Емотивен талог, чија што промоција беше минатиот четврток, а вечерва, како што кажа, ќе има една убава средба со моите читатели во 18 часот. Значи, во рамки на сајамот во арената на Борис Трајковски, ќе подпишувам премираци од новата книга од Емотивен талог. Мегуто и вчера поминав, чисто ме интересираше како е целата атмосфера. Имаше посетеност. Иако мислам, ако го споредувам вчерашниот ден со предходните две години, ми се чини дека лани преклани сајмот беше посериозно посетен. Меѓутоа, ајде да не зборуваме предвреме, тој трае до 9 мај. Па не, затоа сме и овде да и направиме најава малку на луѓето да дојдат. До 9 мај е сајмот на книга во Борис Трајковски, така што може би ќе има следни денови сериозна публика. Оваа книга што ја држам во рака, Емотивен талог, меѓутоа мирисот кој што доаѓа ме подсетува на секој 1 септември и толку го обожувам. Тој мирис на книга, на хартија, да. Тоа е неверојатно и кога ќе стигнат тие нови книги за на училиште. Вистински мислам дека е посебно чувство. Јас исто имам ја проблем. Не знам, ама мислам дека и многу и голем дел од луѓето кои што сакаат овака уживаат во тој мирисот на книгата. Мишко, целиот ритуал кога ќе си ја земеш книгата во раце, па кога имаш можност да се одцепиш од оваа шизофрена во секојдневие од целата медиумска агенда, вести, сите преджвакани се одржини на социјалните мрежи и ми се чини дека кога ќе си дадеш малце простор за себе и да отпатуваш да влезеш во тие некакви книжевни авантури на авторот, преку кој повторно доаѓаш до себе, тоа е еден посебен ритуал. Јас се уште имам проблем да читам на компјутер. Се разбира, стручна литература. Некои работи морам, еве особено заради докторските студии на културолошки студии имаме во Македонија многу малку преведена стручна литература. Добро, и книги кои се наоѓаат. Така и мора во дигитален формат тоа. Морам, може и да ги испринташ, бидејќи нема ја барем уште не можам прегледност да си направам и подруго ми е книга која има и така веројатно и дома сме. Па да си ја подцрташ, да си ја искрташ, да си искрташ. Да подуништиш малку, така за да имаш чувство дека добро си ја абсорбирал книгата. Читаме? Као нација?
Не. Па сега така, ма, многу е специфично е да одговорам, нели, колективно во името на сите. Па ја мислам дека не читаме, знаете, бидејќи кога спомена дека се на ти и на ти предов во карантино. На ти се разбере, од старт почнав на ти. Да, и во карантинот, како луѓето се одвоиле од книгата, не знам дали за книга се залепи или за турските серии се залепи. Статистиките покажуваат дека се купуваат книги. Прашањето што треба да го поставиме, што мислам дека е клучно кога зборуваме за светот на книжевноста е што читаме, каква литература се пласира, што најмногу се купува, на што најмногу читателите и читателките се лепат. Значи, кои наслови се најбарени, тоа е веќе проблематична тема. Инаку книжарниците се полни со книги и се повеќе издавачки куќи никнуваат, така што и мислам дека изгледат. Има интерес за книгата, прашањето е како ја филтрираме ние, како го филтрираме квалитетот и, меѓу се она што се издава во. И убаво изгледаат. Веќе фаќаат некој тренд да ти е мерак да влезеш во книжара, но се уште мака мачиме сега ова не е критика до издавачките куќи, генерално како држава со стручна литература, со преводи, каскаме да. Постојано. Мене ми е жал што во четвртокот не можев да стигна на промоцијата, не стигнав ни да извадам ниту слики, видов дека имаше многу убав народ. Од Дунковски до... Многу професори, да много багат, многу професори да. Имаше многу уметници, имаше да... Да не бидам пристрасна, ми имаше убави луѓе. Да. И ми беше драго, бидејќи да. Се сонува пандемија. И ние тоа верим, многу убав народ имаш. Убав народ. Убав народ имаш. Е, така, со еден збор се да. Опишува. Што е емотивен талог? Графикава на слика, на насловнава е многу индикативна, ако можам така да кажам. Има некој феминизм кој што вози под... Тенка линија не е она брутален. Има една феминистичка линија која што суптилно се праќа преку корицата на емотивен талог, преку дизајнот конкретно. Значи, се разбира, мислам, символиката е јасна, тој мегафон треба да го представува женскиот глас. Од една страна може да се тоа силните женски гласови во општеството кои што треба да направат некаква промена. Од друга страна тоа сме сите ние кои што треба да се заземеме и за оние кои што се стишени, маргинализирани, кои што се, не знам, збутани во некое кјоше без разлика дали станува збор за секојдневните проблеми во домот, во сферата на приватното или ако излеземе малце пошироко и во општествени рамки. А емотивен талог ме праша што значи. Не знам зашто. Талог прво ме подсеќа се тежини некои. Не. На кафе, па собрани, па си гледам на кафе. По емотивен талог, се шегувам. Што е емотивен талог? Емотивен талог е вивисекција на... Не сум ја прочитал, сега ќе ја читам, пошто не стигнав да бидам на промоцијата. Ако затоа ќе ти бидам прашањата наискрени, да. Ти ќе прашуваш, јас ќе објаснам. Емотивен талог треба да е некаква вивисекција на срцето, на умот, на личноста и на светот, еве вака најопшто кажано. Во суштина треба да го представува најгустото и најдлабокото човечко. Јас пишувајќи ја оваа моја веќе пета книга, иако петава книга е сосема поразлична од сите претходни, се обидов некако, иако ја пишува во прво лице, емотивен талог само навидум раскажува во прво лице, во суштина... треба да направи некаква емоционална идентификација со секој од нас, сите ние да се препознаеме во тие човечки приказни. Ке видиш, под насловот на книгата е приказни од женската кујна, ама пак ќе речам, тоа е само навидум приказни од женската кујна, во суштина станува збор за приказни од и за животот, човечки судбини, човечки заплети емоционални, проблеми кои се врзани со прашањето на слободата, љубовта, родителството, социјоемоционалниот развој кај децата, политиката, некако преобмислување на културата, буквално различни теми кои што можеби да ги сместиме под капата на безвременските хуманистички цивилизациски проблеми, предизвици, како сакаше да ги кажеме. Така што треба да, не знам, некако обидувајќи се да брцнам во собствените, во интимните пунктови, мислам дека се трудев да брцнам кај сите малку и да оваа жабокречина што ја живеевме во пандемијата, бидејќи расказите, колумните и есеите во емотивен талог се пишувани интензивно 2 години за време на пандемијата. Тогаш кога животот ни се истумба на опаку. Да, тоа го видов. Радикално ни се промени просто секој ден. Како се затвораш и пишуваш? Се овек се клише прашање. Како? Јас се затворав и без да пишувам. Јас 2 години бев толку многу затворена дома. Последниве неколку месеци сум вработена во Институтот за македонска литература, кој што е, знаете, нели, под УКИМ, под нашиот универзитет. Меѓутоа, предходно, меѓу ова вработување и вработувањето во Алфа Телевизија, кога ја завршив авторската емисија Пулс, имав еден период од 7 години кога работе фриленсерски, консултантски, значи на различни проекти, и главниот дел, главниот корпус од работниот ангажман го правев од дома.
Се разбира, со многу честа на интензивна динамика, на јавни настапи, модерирање, конференции, држев обуки, комуникацијски вештини, јавно говорење, медиумска писменост, родова еднаквас и така натаму и така натаму. И тоа се беше надвор пред многу публика, кога те абсорбира голема гледачка публика. Меѓутоа, во пандемијата сите тие настани се ставија под клуч. Ние се затворивме во собствените домови како некакви бетонски кути, просто животот ни се смрзна. Па најголем дел од моите работи и ангажмани се префрли од мојата работна маса дома, во пижами, или преку Zoom, или преку сите технологски алатки, или пишувајки, затоа што тогаш најмногу се насочив кон новинарството кое што го работев преку различни портали, пишувајки колумни, интервјуа и рецензии и критики, но главно дома. Па, пишувањето ми се чини дека ми дојде како некаква терапија. Имаше некаква ослободувачка моќ врз мене, некаква катарза. Просто кога животот ти е како зипуван во четири зида, ова беше каналот кој што ми овозможи да правам некаква рефлексија со светот на надворешноста, значи преку себе кон другиот. Затоа што секоја книга, особено добрите книги, јас не претендирам емотивен талог, не знам како ќе биде примено од читателите. Засега на почеток се позитивни критиките, но како книгата ќе заживее меѓу публиката, тоа е прашање на време. Ќе видиме каква рецепција ќе има, но би сакала ако она што го вложи во последниве две години пишувајќи емотивен талог, барем малце ги размрда и моралните и емоционалните и интелектуалните капацитети. Па, на пример, јас случајно отворив и веќе ме размрда. На пример, остар мол го пресекувам муавета, што претходно гракаше на жалопојни тонови. Ја охрабрувам дека стерилитетот не треба да биде табу тема, но не сакам да притискам, почитувајќи нејзината желба за дискреција. Додека зема здив за да ја кажам дека денешната напредна медицина наоѓа решение во најголем процент од случаите на кои што им е потребна асистирана репродукција, другата пријателка, Марина, која е мајка на две деца, неочекувано викнува на цел глас, јас сум бремена и планирам да абортирам. Се погледнуваме збунето, ваков тек на муабетот никој не очекуваш. Да, ете, таа е од приказните кои што има контраст меѓу проблемот на нели проблемот со забременувањето, асистираната репродукција од една страна и од друга страна абортусот како прашање. Сосема случајно е одбратате ми, иначе имам милион различни теми. Се отвори, да. Дали е можно гледа. И сега предпоставам доминираат различни се темите кои што циркулира. Различни се, сосема различни се темите. Човечки приказни. Да, и затоа сакам да прашам колку време ова се пишувано за време на ковидот, меѓутоа како доаѓа тоа, навечер, наутро, кога обично доаѓаат, како ги верим ние музите? Јас сум утрински човек и обично работам во раните утрински часови. Значи, особено од како станав мајка пред 5,5 години, сосема ми е поуместен биоритамот, бидејќи малото. Како детето... стигнуваат? Како стигнуваат и дете, и книга да пишува, не те, те концентрира? Станувам во 5 савајле. Многу долго, да, веќе се навикнав. Не ми беше природен биоритам, го наметна детето, сино така почна некако. Обично нели кога имаш новороденче, па викаш што е фаза ќе помина, ама кај нас некако не помина, траеше до 5 години со будење во 5, 5,5 и кога ќе станеше во 6 јавика влале, се наспавме. Зимно време седиш дома со сијалец. Сега станува малку подоцна, околу 6,5-7, ама мене ми остана навиката да се будам во 5, па тогаш го имам тој час два од сабајле да читам, да сум во тишина, во некаков собствен мир. После следуваат процесите на подготовки со, со дете, па после се враќаш повторно на себе и на креативниот набој. Ништо тешко е, ајде да не се лажеме. Значи, особено за жените, особено тешко. Мислам, треба да зборуваме храбро и отворено. Системската подршка, логистиката, особено во пандемија, кога беа затворени долго време градинки, кога и се отворија градинките, ама повторно сервис баба, јас тоа често го нарекувам, не ни беа така лесно достапни. Малце ќе ти се затне носот, малце ќе подзакашнал, смакар е тоа и никош алергиска реакција или не знам, обична настинка, веќе две недели не се гледа што најблиските да не случајно ги заразиш потенцијално мислејќи дека го имаш коронавирусот, така што за родители со мали деца кои требаше во исто време и да работат, овој период на пандемијата беше сериозно захтевен. Може следното дело да виде нешто со пандемијата, гледам дека веќе филми почнуваат да снимат, особено Срби ве гледам дека на тоа ги прават веќе сериите, бидејќи не беше корона, ковид и баш ова што го говориме, малку ќе подзакаслаш и страшно. Да. Колку стално чувство на стрес, на страф, на неизвестност, муабетите ни беа меѓу здравствена криза, вакцини, се и економската криза и политичкава што следува, така што... Не живееме баш во најубаво време. Па јас се трудам некако од ова грдо време да ги најдам и убавите работи во книгата. Во суштина, иако се таму многу теми поврзани, различни за една заедничка книжевна нишка,
повторно, главниот фокус, ако морам да направам некакво НЗС на сите овие 200 страни на мојата нова книга Емотивен талог, може би тоа би било прашањето за среќата. Ни сите овие теми, дури и оние кои што се врзани со хардкор политика, прашањето за среќата. А што има со политика? Зашто си ја внела политиката? Политиката не можеш просто не избежа, не можеш да... Не можеш да ја спомниш. Политика и нашето барање да има велосипедски патеки. Еве, например, јас како заколнат велосипедист, кој што го користи велосипедот не само како средство за рекреација, како превозно средство го користам. Значи, на страна од еколошките... Па ја од кога те знам? Ти си постојано на велосипед. Е, ама дока вас тешко беше да дадам на точка. Не, добро, сега заради обрските за тоа што мора да отидеш и тоа е обрска на наша обрска ние да те да го обезбедиме превозот, иако да имавме време да беше бидејќи да се договоривме, верувам дека ќе ги си дојде. Ќе си дојдам, да, зошто да не, да. Има во 12 часот денеска некој настан, мислам дека е во организација на Министерство за култура, се разбира чествување на денешниот ден, денот на македонската азбука 5 мај, така што од тие причини во стеснетост на твојава емисија во живо, а секако дека не сакав да те одбиам. Јас ке те ослободувам по полека, знам, имам уште 10 минути време. Емотивен талог планирате на други јазици? Не сум толку претенциозна. Сега за сега не. Не знам дали имам. Ама не, сериозно, јас не знам дали имам публика надвор од нашава земја, така што сега за сега немам таков план. Ќе видиме. Иако ме охрабрија и промоторките, промоторки на книгата се професорката Ана Мартиновска и професорката Сонја Стеменска Елзасер, која што моментално и председател на Друштвото на писатели. Поговорот го пишуваше Гоце Смилевски, а рецензијата на книгата професор Владимир Мартиновски. И некако од сите добив позитивен фидбек, затоа што им реков дека сакам да се искрени, дека нема да ми направат услуга ако ми кажат дека овој ракопис е извонреден. Баш сакав онака најискрено да ми кажат како ја доживеа книгата, бидејќи тие има можност први да го прочитаат овој ракопис. Ме охрабрија. Да, и читав и на Гоце Смилевски од позади како сите коментари, сите критики. Во принцип, тоа оди менаџерски или, например, затоа што има многу српски автори кои што се преведуваат овде кај нас. Имаме и наши автори кои што се преведуваат надвор. Меѓутоа, како оди тоа? Ама гледам дека не се обременета нешто. Не сум обременета со тоа, меѓутоа тоа е работа на издавачите. Значи, мојата матична издавачка Куќа 3, веројатно, тие би требало да влезат во некакви преговори, доколку има интерес. Што една писателка може да очекува едно дело? Например, со што би била задоволна Ана Јовковска? Конкретно со емотивен талог би била задоволна ако... Предпоставам не е она брутална, нели да биде најпродавана, не знам што, не знам како. Не, не, тоа не ми е важно. Сме, генерално и сме нација која што, однака, знаете, кога ќе тргне, еден кога ќе земи и кога ќе каже дека тоа е, треба да се земи и некако сите тргнуваат. Се сеќавам како беше и на... Малко и по линија на Снобиза. Па не, и на Алхимичарот, и на како беше кодот на Да Винчи, знаете како биа тоа. На валици као сите ред се чекаат, остане никој не чита книги само. Добро, денес сите чекаат ред за Зејтин, така што ние со книгите тешко конкурираме на тој пазар, ама еве се обидуваме. Е сега вака, реков прво пред малку ти реков дека не ми е важно, ама ајде не можам да лажам, не дека не ми е важно. Се разбира дека ми е важно книгата добро да се продава. Горда бев и јас и моите издавачи од три што претходните книги конкретно сакам, значи постојам која што ја публикував пред 2-2,5 години и Ехо на слободата, па и претходната, првата моја книга која што ја промовирав пред 7 години, Пулсот и времето, таа беше издание на Матица. Сите тие книги доживеа трет тираж. Тоа за македонски автор е добра работа. Да. Тоа се добри бројки од аспект на продажба. За книгата има интерес. Еве вчера ми кажала дека во првите 2 дена била меѓу најпродаваните книги на сајмот на книга. Тоа значи дека луѓето имаат интерес за оваа нова книга, барем за сега, многу е рано нели да даваме било какве прогнози, но тоа што ќе ми е поважно е ако луѓето ја доживеат книгата како искрена. Како брутално искрена. Значи јас низ различните теми за кои што пишував, проблеми кои мене ми тежале, болки кои сите ги доживуваме, се обидов да не внесувам, да не правам некаква уметничка, некаква книжевна манипулација. Јазикот сакав да е едноставен, дури и оние длабоки травматски искуства, без разлика дали ми биле лично доживеани, дали сум се инспирирала за да напишам приказна, да напишам расказ од пријатели или се фиктивни ликови, нели, тоа е една симбиоза книжевна, ми беше важно да ги доживеат луѓето, да може да го читаат, да читаат книгата едноставно. Не сакав да биде тоа еден претенциозен јазик. Па дури оние филозофски аспекти и травматски искуства се обидов некако ни собствената интимна решетка, баш така да ги процедам. Токму така и професорката Ана Мартиновска напиша во рецензијата дека
сите овие искуства во книгата се некако процедени низ интимната решетка на авторката. Ама не се сите. Некои се, некои не се. Добро. Како знаете дека овде треба да завршам? Дека овде е крајот на ова дело? Не знам како изгледа тоа, нели пишувате, како знаеш, сега е крајот, или доаѓаш ли до фаза кај што чека треба да го привршам? Искрено, крајот ова дело дојде затоа што издавачите од три прилично ме притиснаа со рокови. Ова не е книга која што, нели, по полека сега треба да привршуваш во смисла на тоа дали ќе заврши стрекен или не стрекен, бидејќи ова се раскази, ако можам така да ги кажам, и сега кога тие ве притиснале, апропо, претпоставувам сајмот да побрзате малку. Се разбира, да, сајмот беше поместен малку порано се случи, нели, веќе е почнато, 3 мај започна, па така се измести и нашите рокови, а пишување под рок е прилично проблематично, мислам, не можеме така баш со инспирацијата да си играме, сега морам за месец дена да го завршам ракописот, ама некако се обидов да го заокружам кругот од 200 и нешто страни, колку што е емотивен талог, и мислам дека беше доста за оваа книга. А за следната, кога ќе дојде следната инспирација, која ќе чукне на врата, ќе видиме. Така што... ќе дојде? Детска книга е сега следно во договор, да. Па минатиот септември ја промовирав првата детска моја илустрирана книгичка До небото и назад, таа е со едиција Светулка. Они имаат 15 прекрасни, во целата таа едиција имаат 15 прекрасни книгички за деца кои што праќаат една поинаква порака. Ние во детската книжевност едните исти содржини преджвакани, симплифицирани или класична едукација некаква или оние конзервативни ретроградни приказни од времето воопшто не променети и воопшто не адаптирани на ова современо технолошко живеење. Така што, бидејќи таа книга До небото и назад помина добро кај немладата публика, сега не одам на добив понуда да напишам нова приказна за деца. Треба да излезе следната година, 2023, ама тоа треба сега скоро да се мисли, да се работи на идеја, да се крчка во глава за да се напише приказната. Да ти кажам, пубаво ти од новинарство. Верувај. Така ти делува? Да. Ама, ја. Мишко, сепак не можев да расчистам скроз, не можев скроз да го откорнам коренот од она што ми било примарно 20 години, така што останав закачена за новинарството, ама во некој помал формат. Ги држам се уште некој интервјуа, се разбира и колумната, како мој жанр про кој ме препознавате, ве последниве 7 години поинтензивно колумни пишувам. Иако телевизиското новинарство се повеќе ми останува како да било во некој претходен живот. Не знам, еве после толку години поминати пред камери, 94-та беше годината кога првпат почнав и 20 години во континуитет, без пауза. Да, знаеш како е? Да, и летно време, да. И милион проекти, и уреднички позиции и така натаму, ама не знам, некако ме разочара во еден момент медиумите, па можеби затоа решив да направам ваков свич малку повеќе кон книжевноста, кон културата, кон образованието. Добро, тешко се прави свичот. Искрено, сега ми е малку тешко периодов, затоа што сега работам во едно сосема ново поле. Предходно сум работала во слични дејности, меѓутоа сега од сосема друга позиција, како научен истражувач, нели, во Институтот за македонска литература. Различно ми е скроз, ми треба малку период на адаптација, ама се трудам. Може би малку тешко ми дојде дека неколку тикви под мишка испадна да треба во исто време да се носат, паралелно со докторските студии, и да не заборавиме позицијата на мајка, кога имаш мало дете, како сакаш времето е. Времето е интересно свртено околу тој еден центар. Знаеш ли каде ми е отворено? Каде ми е отворено? Каде? Сакам да видам повеќе од сопруга и мајка. Епа не е можно, сега не се знаеш. Баш така се поведи? Еве, да. А не, не го водев во мовет од долго случајни сега. Брутална женска приказна. Кога пишував, гледав да не правам компромис со тоа како луѓето ќе го прочитаат оно што сум го напишала и како ќе ми ја доживеат емоцијата, и сериозно се трудев да бидам брутално искрена, без во дадени моменти да ми биде гајле како тоа ќе биде прочитано. И затоа ми е важно да видат дека нема книжевна уметничка манипулација, него има едно отворено расечено срце преку кое, како се кажа, секој од нас се огледало на другиот. И сега прашање во тоа огледало дали го рефлектираш убавиот лик на другиот или па можеби ќе си го препознаеш и сопствениот искривен лик. Ако смеам да прашам, а веројатно смеам да прашам, колку е цената на книгата? Во овој момент на сајмот, емотивен талог се продава по промотивна цена од 299 денари. Или тоа маркетиншки, 299 денари. Добре, 300 денари. Колку една пица, како да кажеме. И денеска во колку часот е Ана Јовковска ќе виде на сајм, ќе подпишува. Да. Не даваме зејтин, само книги. Добро. На штандот на 3 во 18 часот денеска, тоа ќе биде една неформална дружба со мене, сите кои што сакаат да им подпишам по некој примерок од новата книга се срдечно поканете. И сега да го завршам муабетот, ние сме говоревме дали сме читачка или не читачка, на се како ви изгледа тоа, ако купуваме повеќе книги, не значи дека читаме. Меѓутоа некако остана, знае
како да кажеме да не изгледа первезно или на времето кога ќе купиа книга и кој ќе рече и ова е за регал. Зикнала, има и онакви декоративни. Оние збирките на Јосип Броз Тито така. По боја. Сликите по боја. Книгите наредени да одговарат со бојата, со бојата на мебелот. Пат не се обидував да не биде премногу, знаете, купуваат книги, ама ги тоа колку сме читачка нација, затоа што малку ми е страф од овие податоци од статистика, апропо пописот, дека ќе излеземе поприлично неписмена нација. Али на Facebook сме. А таму сме експерти за се. Таму сме експерти за се. Сме читачка нација, можеме да ги промениме малку. Се надевам. Тоа е нашата мисија, мисијата на сите кои што сме решиле да се бавиме со зборот, без разлика дали е тоа во форма на новинарство, медиум или во форма на книжевност, како што еве интензивно работам период наназад, мораме да веруваме дека потребни се некакви промени. Ние сме филтерот низ кој што треба да минуваат луѓето. Мојове промоции не се реален репер дали сме читачка нација. Еве на промоцијата во четвртокот имаше сериозно голема бројка. Јас баш се прашував пандемија ќе дојдат ли луѓе, ќе им биде ли комфорно најавен настан. Многу слики гледав, многу убав народ имаше. А сите што не биле кои се јавија ми рекав многу убав народ. Веројатно ги видов јавните личности голем дел од професорите, не знам, уметници, режисери, писатели и така натаму, иако имаше и политичари. Тоа од друга страна па ми беше драго затоа што еве покажуваат политичарите интерес, сакаат да се доближат можеби на културата и да покажат дека е важно едно подрече во секое општество. Добро, јас ти благодарам многу што беше гостинка во студио 10 и посакувам многу успех понатаму, што повеќе продажба на емотивен толок на Ана Јовковска, што повеќе како се вели тоа изданија и следно ово колку што раздрав ќе биде детска книга. Тоа е за следната година. Но тоа е за следната година, а јас ќе го искористам моментот пред сајмот. Бидејќи ово претпоставуваме за мене, така? Се разбира. Да. И да ве одјавам да ми ја потпишете книгата. Ајде нешто креативно да смислам, Мишко, за тебе. Фала ти за поканата. Беше Ана Јовковска, новинарка, научна истражувачка, гостинка во Студио 10. Кратка пауза, продолжуваме на истава тема. Наша следна гостинка, наставничката по македонски јазик од Крчагин, Татјана Алексич. Ај, шубаво! Бидете со нас, продолжуваме.